Добро утро на сите, благодарам што дојдовте. Денеска го распишуваме конкурсот за запишување на студенти за прв циклус на студиските програми на Универзитетот Гоце Делчев за учебната 2023-2024 година. Можам да кажам дека согласно плановите, односно се што беше планирано е вклучено во овој нов конкурс. Имаме места, слободни места за 2236 редовни студенти, некаде околу 900 во квоти со кофинансирање и вонредни студенти 770. Тоа е отприлика бројката која што ја запишуваме и минатите години и имаме неколку новитети, како што спомнавме, се вклучени нови програми, една од поинтересните нови програми на англиски јазик вклучена е компјутер инженеринг, момент точно да ја прочитаме, компјутерско инженерство на англиски јазик, комплетно нова програма и се надевам дека таа е во фаза на акредитација, но се надеваме дека до почетокот на конкурсите ќе биде завршена постапката и ќе може и на таа студиска програма да примиме студенти. За обележување мора да споменаме дека и оваа година, како и предходните години, обезбедуваме партиципација, односно ги ослободуваме од плаќање студентите во прва година, согласно нивниот успех од средно образование, при што имаме за најголемите факултети повеќе слободни, повеќе партиципации. Како се намалува бројот на студенти, се намалуваат и бројот на партиципации, почнувајќи од факултетот за медицински науки, вкупно 40 кандидати ослободуваме, потоа земјоделски, факултет за природни и технички науки, економски, правен и факултет за туризам и бизнес логистика по 20 од рангираните студенти, на електротехнички факултет, машински факултет, технолошко-технички по 10, на факултетот за информатика 30 и на факултетите за образовни науки и музичка академија партиципација за 10 најдобри студенти, а за ликовна и за филмска академија по 5 најдобро рангирани студенти. Роковите за пријавување се во прв уписен рок 21, 22, 23 и 24 август, во втор уписен рок 6 и 7 септември и во трет уписен рок 18 и 19 септември. Во меѓувреме, согласно и предходните искуства, имаме систем за онлайн пријавување кој ќе биде активен од денес и сите заинтересирани може да се пријават, да ги достават документите и исто така ќе биде отворен истиот систем и во роковите и во просторот во времето помеѓу роковите за запишување. Значи, континуиран пристап до студентските сервиси и запишувањето ќе имаме до третиот уписен рок. Од денес, почнувајќи до третиот уписен рок, резултатите за запишување на кандидати за првиот уписен рок се 1, 4 и 5 септември, за вториот 14 и 15 и за третиот уписен рок 25 и 26 септември. Повелите доколку имате прашање. Лани активни, новата е, како што спомнав, Computer Engineering and Technologies или Компјутерско инженерство и технологии. Од предходно активни се студиската програма за обшта медицина на англиски јазик и меѓународно право на факултетот за на правниот факултет. Дополнително имаме неколку групи кои што целосно на англиски изведуваат на филмската и на музичката академија. Наставата е целосно на англиски јазик. Тука се генерално музичките групи на студирање. Джес имаме 3-4 групи на англиски јазик, имаме балетска, модерни танци и така натаму, тие се на англиски јазик од предходно акредитирани. Оваа година е компјутерско инженерство, а во моментот работат уште неколку групи за наредната година да ги отвориме, да ги прошириме програмите на англиски јазик. Моментално имаме некаде околу 7000 активни студенти
на сите циклуси, на генерално на прв циклус студија, таа бројка, 7000 активни студенти, странски се околу 400-500 активни студенти и уште 400-500 што студираат, односно се подготвуваат, имаат подготвителна настава на македонски јазик и се подготвуваат да се запишат во оваа учебна година. Значи, околу 1000-1100 е вкупниот број на странски студенти во Штип моментално. Дали имате најава за колка број на странски студенти би можеле да пристигне до Штип, да се запишат? Па, ако ги следиме бројките на студенти кои што веќе се тука и учат македонски јазик за да се запишат, таа бројка би требало да биде као и минатите години, некаде околу 400 студенти има вкупна бројка, од нив не се запишуваат сите, веројатно околу 200 ќе поминат на 200-300. Не може точно да се каже тоа и на кои факултети ќе бидат. Најголем интерес има од странските студенти за факултетот за медицински науки. И веројатно бројките би биле слични како лани. Имали ли зголемување на интересот на фирми за соработка за така нареченото дуално образование? Па ние немаме, дуалното образование е концепт кој што го работат на пониско ниво, на ниво на средно образование, меѓутоа ние континуирано имаме зголемување на соработката со компаниите и верувам дека и тоа е еден од новитетите. Оваа година направивме многу сериозни напори за подобро поврзување со на студентите, со нашите истражувачки работи и со нашите капацитети кои што ги имаме, лаборатории и слично. Сериозни инвестиции има и во капацитетот, лабораториските капацитети за настава и се надевам дека од оваа година студентите многу подобро ќе можат и да истражуваат заедно со нас, но и да во тој процес работат на реални проекти и да имаат бенефит финансиски од таа работа. Кои компанија, од која сфера, кои се интересени? Многу компанији од сферата на компјутерското инженерство веќе се присутни, компаниите кои што работат на енергетика се присутни, компаниите од минералната индустрија се присутни, поголем спектар на компанији со компаниите од фармацевскиот сектор се веќе присутни поинтензивно. Генерално, можам да кажам, Правниот факултет има соработка со голем број невладени и владени организации и меѓународни организации. У рамките на правната клиника исто се, која што е отворена, исто се реализира некаков вид на практична работа. Обезбедени се финансиски средства за функционирање на тој систем за наредната година. Наните пари се комбинирано. Генерално и универзитетот обезбедува средства, но најголем дел од средствата доваѓаат од донаторски проекти или од компаниите или од меѓународни донатори. Колку е соодносот процентот универзитет компанија, да речеме, регионација? Зависи од типот на активност, од типот. Доминантни се донаторските средства. Ние инвестираме генерално во инфраструктурата. И таа инфраструктура во моментите е драстично подобрена, пред се на медицинскиот факултет, лабораториите се драстично подобрени, за настава зборувам, но и голем дел од лабораториските капацитети за наука се модернизирани, наречи си сите факултети кои што ги имаме, континуирано инвестираме во тој сектор. Може да го одговорам темата прашање? Може секако. Дали успеа новиот тендер за постојување на фотоволтаици оде нова зграда? За жал не. Имаме слаб интерес од големите компании кои што треба, ние како институција, државна институција, сме обврзани да бараме да имаат повисоко ниво на компетенции тие што се пријавуваат на тендерите и имаме услов да бидат соа лиценци и тоа се генерално големите компании. Генерално големите компании работат на многу поголеми проекти и некако интересот за нашиот релативно мал проект не е. Се надевам, направивме 3 обиди, се надевам дека еве после третиот ќе успееме или пак ќе спласне интересот на тој пазар. За жал не. Едноставно не сме интересни. Имате нови соработници, двајца нови проректори?
имаме двајца нови проректори, па и двајцата имаат специфични задачки. Проректорката Ана Никодиновска-Крстевска ќе треба да работи на подобрување на меѓународната соработка. Двајцата се професионалци у својата област. На меѓународната соработка тоа е професорка која што е меѓународно добро поврзана, етаблирана, зборува пет јазика. Мислам дека ќе може да одговори на барањата за подобро етаблирање и подобро поврзување на универзитетот со меѓународните организации. Веќе имаше таква активност. Ние од мај месец, крајот на мај, сме членки на Уни Адрион, групација на универзитети од оваа зона, зоната на Јадранското море, и вклучително тука влегуваат сите земји, вклучително и ние. Се надевам дека тоа ќе ни овозможи многу поголем пристап до проектите. Другиот проректор е за од развој од и инвестиции, професорот Дарко Лазаров од економскиот факултет. Тој ќе биде задолжен за подобро поврзување на универзитетот со стопанството и трансфер на знаењата кон стопанството и општеството. Се надевам дека и двајцата, не се надевам, сигурен сум дека и двајцата ќе одговорат на барањата. Само што малку на ова, имате ли представа, имате ли проекција колку од студентите процентуално, не мора бројка конкретна, се вклучени во овој дел на тесната корелација универзитет компанија? Зависи од факултет до факултет, зависи од факултет до факултет, генерално на техничките факултети таа бројка е речиси сите што сакаат. Речиси сите студенти кои што имаат желба, пројавуваат интерес, имаме начин да бидат вклучени во работа на проекти и сите са вклучени. А за другите факултети тоа зависи од нив, меѓутоа голем дел од студентите имаат можност, речиси е неограниш, сите што имаат интерес им обезбедуваме некој начин да ги поврземе или со компанија или со институции кои што може да реализираат соодветна пракса. И за разлика од порано, сега и компаниите, институциите се проактивни у тој однос. Порано ние ги молевме, сега напротив, тие покажуваат интереси, компаниите или институциите бараат студенти за пракса, им даваат договори за соработка или на конкретни проекти ги вклучуваат во активности. Драстично е променет тој однос и верувам дека тоа ќе резултира и со поголем квалитет на студентите, и компаниите ќе имаат бенефит, бидејќи ќе може да се изберат добри идни кадри. Да, од тие 7000 активни студенти, да речеме 20%, 30% се вклучени да работа, или немаме екзактно? Тоа е, немам таков податок. Тоа е многу флуктуирачки. Денеска е релативно мобилни со студентите. Ние имаме и програми покрај овие програми, имаме доста програми за мобилност, значи се движат и надвор од државата, на други универзитети, од други универзитети доваѓаат. Таков податок не би можел да ви кажам, а да не го сгрешам. Студентските програми на англиски јазик, што се, на кои студенти се таргетира, од кои држави, особено тоа дека овие од Турција учат македонски, дали се таргетира на други студенти? Се таргетира на други студенти, генерално ги движиме пред се од европските земји, специфично тие програми на англиски јазик, посебно еве да кажам општа медицина, па и компјутерско инженерство и меѓународно право, се интересни за поширокиот регион, и за среќа веќе почнуваме да имаме студенти и од другите европски држави. Имаме студенти од Шведска, од Германија, имаме двајца американци со американски пасош. Семенуваат односите на бројот на студенти од другите држави. И се надевам дека ќе имаме повеќе студенти, не само на Еразмус. На Еразмус имаме од европските држави, од Шпанија, од Португалија, но оваа се студенти кои студираат континуирано кај нас на англиски јазик, и структурата се менува драстично. Ке видиме како ќе биде оваа година. Само да подсетиме на крај уште и ова пријавување, да се вратиме на пријавување. При пријавувањето електронско на платформата, што треба да направат студентите? Дали прикачуваат некои документи? Која е процедурата за да бидат? Тоа е детално објаснато у самата системот ги води што треба да закачат, значи ги ставаат податоците за контакт, релативно едноставно е поставена таа шема, ги ставаат контакти, ги пополнуваат податоците кои што се бараат, и потоа ги скенирани документите
ги приложуваат. Врз основа на тие документи ние вршиме обработка и кога ќе дојдат да се запиша, да на прием, ги оставаат само оригиналните документи како потврда дека се точни податоците кои што биле внесени. И релативно брго оди, без големи администрации, без редови чекање и слично. И исто така мора да потенцирам дека имаме систем за плаќање, електронски систем за плаќање, така да сите трошоци поврзани може да ги платат со картичка директно внатре во апликацијата, без потреба од банки, надворешни трошоци и слично. Ја мора да спомнам дека имаше на крај една кратка дискусија околу хиперпродукцијата, би сакал да спомнам. Имаме дискусија за хиперпродукција на кадар, посебно у сферата на медицинските гранки. Ние има очигледно конфузија некаква за тоа кои се студенти студираат на медицинскиот факултет. Кај нас медицински факултет не е факултет само за лекари, односно обшта медицина, туку е факултет кој ги вклучува сите медицински гранки. Обшта медицина, стоматологија, фармација и стручните, високите стручни кадри, тоа са физиотерапевти, акушерки, мислам дека са 6 студиски програми за ренген техничари, 6 студиски програми кои што се вклучени со 3 годишни студии. За жал, ние бројката која што се циркулира од 200 годишно, 300 годишно е далеко од реалната бројка. Бројката кај нас е од 90 до 100 студенти кои што дипломираат на обшта медицина и ние сигурен сум дека уште долго време ќе ни треба да ги задоволиме потребите на државата како медицински кадар, па далеко сме од некоја хиперпродукција.